На репертоарот на осмиот детски драмски фестивал на Македонија, кој се одржува во Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани, во рамките на вториот дел од фестивалот, вчера беа изведени претставите Прошка со аматерите од Основното училиште Гоце Делчев од Виница и претставата Царче Зарче со аматерите од Основното училиште Кирил и Методиј од Велес. Денеска на репертоарот беа прикажани претставите Црно-белиот свет на децата во изведба на учениците од Основното училиште Методија Митевски Брицо од Лозово и претставата Сештологија и по некоја ученичка лудорија со аматерите од Основното училиште Вера Церивири Трена од Скопје. Утре на програмата на фестивалот се претставите Која е мојата мајка на текстот Лила Арсова, а во изведба на учениците од Основното училиште Рајко Жинзифов од Велес, како и уште две драмски претстави со ученици од село Младо Нагоричане и од Радовиш. За утре е закажана промоцијата на книгата Драмски текстови на Лила Арсова од Велес под наслов Сончева трапеза. Осмиот детски драмски фестивал завршува на 5 мај со прогласување на најдобрите и врачување на наградите. Руж, 19 гласа.